Господин Ацевски, како ја коментирате изјавата на премиерот Заев да терминот фашистичка Бугарија биде одземен, односно да биде тргнат од македонските учебници? Има барем за мене две интерпретации на разбирање. А може би треба да се некои потешки, би рекол, зборови да се избегнуваат. Но, се до не момент додека не се, како велиме ние, негира или се подценува, би рекол, едно историски факт, нешто кое може би, кога вака ќе го погледнемо од една дистанца од колку години од Втората светска војна, барем за овие генерации кои што се малку и повозрасни, но и за другите кои што учеле историја, тие факти не би требало да се занемаруваат. Они може да бидат во една, како би рекол ние, во фон, во позадина, не, да стојат, може би не треба се употребуваат некои потешки, реков, груби зборови, она кој што ќе ги заладува односите помеѓу два народи, но не би требало тоа да се занемари. Не. И тука секоја би рекол такво некакво условно кажано, мислам, на, ај да не речам некое грубо насилничко барање од власта, без разлика на целите кои сака да ги постигне, би било контраефектно. Не? И че то, било спротивен ефект, не? И тоа создава понатамошни поделба на македонците, посебно на македонците. Не? Тоа се осетливи работи, особено кога станува збор за односот со Бугарија. Да. Не би требало сепак да се тоа нагласува, но не би требало да се занемарува докрај, не, сепак да стои нешто дека некој нешто во историјата направил, не, како што го интерпретираат сите други народи околу нас, не, да речем во Србија, во Албанија, во Грција, не, ако во нивните учебници стои тоа дека бугарите, би рек условно кажано, имале некоја друга мисија, а не она која што е навистина историски потврдена дека дошто да ја окупираат Македонија, тоа би било навистина ова контрапродуктивно, барем во една психолошка смисла, не? И тоа ќе доведе до пантамошни последици во на негативна смисла. Не? Како ја коментирате исто така изјавата на Зоран Заев дека цар Самуил всушност не се декларирал ниту како македонец, ниту како бугарин, туку како синот Господ? Па може тука, видите, ова, тоа е веќе наназад кога одиме во историјата, има понешто од тоа, не? Вот, тоа се периоди кога националното не било баш така како што ние денес го поимаме. Не? И тука, да речеме, присвојувањето на цар Самуил од страна на бугарите може да биде исто толку оправдано, како што биде од страна на македонците, да, да. Као што и за Александар Македонски, Александар Велики. Не, да. Тука не би рекол дека нешто во таа смисла, но не би требало да, ако Бугарија тоа нешто присвојува, да нас ни забранува, па ние нешто тоа да го правиме. Да. Има право Бугарија тоа да го прави во таа смисла, како одите нас, кој што имаме ние право да го правиме тоа. Да. И тука ќе се, би рекол, тука ќе се не нивелира, тука едно ќе се изедначи тоа поимање за она што е историско, не во таа смисла, и ќе ги релаксира односите во една позитивна смисла. Кое е вашето мислење генерално за договорот со Бугарија и губи ли нешто Република Македонија со подпишување на овој договор? Па, видите, ние дали губи, во тоа дали губи и добива, тешко може да го дефинирате во една реченица, но пак апели, односно, мој став е не треба да се овај во таа смисла тој договор да ги заострува некои односи внатре во Македонија. Да. Ако тоа го прави, тогаш ние ќе имаме многу повеќе штета отколку да речам корист, без разлика дали се работи дека ние ќе влеземе во ЕУ или не, ако Бугарија како членка тоа го на некој начин го него дозволи, туку во тие договори го подразбира не, да. Треба да се биде максимално внимателен во таа смисла да не се заоструваат односите понатаму внатре во Македонија, не зборувам за односите меѓу Бугарија и Македонија, дека некои остапки во таа смисла треба да се прават, но треба да се биде умерен. Умерен во таа смисла и ние да го имаме нашиот бенефит. Бенефит на македонскиот народ и на македонска држава. Во тој договор нема ништо толку стравично и страшно, не, како велиме ние. Се до не момент додека не се доведат во прашање некои фундаментални права на или она што се на македонскиот народ неговиот идентитет. Да. Во Бугарија може да го предпостави да тоа јавно мнение кое се формира стотина години наназад дека македонците се бугари во таа смисла. Не. И тие се сочува со тие проблеми, и то тешки проблеми,
но мора да разберат дека овај да разберат не и дека бугарската влада и бугарската држава не и нивните медиуми тоа да го прават на начин кој што нас нема да не навредуваат и да не вдуваат во таа една почина да се состојба ситуација без разлика на реков тоа него доведомо прашање дека ние треба и не треба да бидеме примени во Европската унија. Цената е тука би треба да биде умерена во таа смисла, не да го изгубиме нашето достоинство, нашето све, па да речеме по секоја цена во Европската унија. Да ги изгубиме многу тие, како би рекол, овај обележа карактеристика на еден национален идентитет кој што е апсолутно не треба да се доведе во прашање. Се навлегувало ли во идентитетот на Република Македонија со овој договор? Па не би можел да речам дали ова тешко е тоа да се одговори со да или со не. Има некои елементи кои што значат една непотребна остапка. Не? Заправо, дали Македонија мора да направи нешто, но реков, треба да постои една црвена линија, така е таа замислена црвена линија, дека по таа линија не може да се води, без разлика дали ние ова некој, ова, дали ќе влеземе во ЕУ или во НАТО. Оди цената ќе биде многу поголема во таа смисла. Иако, јас сум уверен дека нашиот идентитет, македонскиот идентитет, никој не може да ни го одземе, баш така, тој не се одзема со договори, не? Секоја нација во таа смисла е како тоа е вештачка се формира како сите други нации. Но она кој ќе се формира, кој ќе се создаде тука веќе тешко можете вие да се играте со идентитетот како што и да речеме во ова споменици од античкиот период не кој што сега еве во овој момент се доаѓаат во прашање. Нема играње со идентитетот. Тоа се враќа после со стравични ова закани би рекол за нормалното живење на една нација.